Доброволното противпожарно друштво од Кочани доби донација од видеолотарија Касинос Австрија. Паричните средства ќе бидат искористени за набавка на уште едно теренско пикап возило кое ќе биде надоградено и опремено за гасење на пожар. Претседателот на Здружението Златко Илиев изрази благодарност до видеолотарија Касинос Австрија за несебичната поддршка и брзиот одговор на нивното барање. На наше барање доставено до Казинос Австрија, тие се одзваа позитивно и ни одобрија спонзорство за набавка на едно теренско возило, пикап, кое ни е како приоритетна цел за оваа година. Средствата не ни се доволни, значи во периодот што следи ќе пробаме да издействуваме уште неколку слични вакви донации, за да дојдеме до посакуваната сума која е потребна за набавка на едно вакво возило. По наши претпоставки, значи, потребни се негде околу 15.000 евра. Илиев ја искористи приликата да апелира до сите приватни компании во рамки на своите можности да донираат средства со што ќе можат во блиска иднина ова возило да го набават и да биде ставено во функција на доброволното противпожарно друштво. Оваа прилика ќе ја искористам до сите фирми, поединци кои во рамки на своите можности можат да излегнат во пресрет на нашата организација, да тоа го направат преку нашата страна и секој во рамки на своите можности донираат одредена финансиска помош која ќе биде наменета за набавка на уште едно противпожарно возило, кое секако ќе ги зголеми капацитетите и возниот парк на доброволното противпожарно друштво, а со тоа секако ќе бидеме уште подостапни на терен и ќе дејствуваме првенствено и одговорно. Од ДПД веруваат, како и досега, дека голем број граѓани ќе им излезат во пресрет и дека ќе донираат, а со новото возило ќе бидат поефикасни и ќе интервенираат навремено.